Хуманитарен кошаркарски натпревар меѓу двете средни училишта се одигра вчера вечер во спортската сала „Сашо Лазарев Чапо“ во Кочани. Средствата кои ќе бидат собрани од натпреварот ќе бидат наменети за реконструкција на Здружението на глуви и слепи лица од Кочани. Конкретно средствата што ќе бидат соберени од хуманитарниот натпревар ќе бидат наменети за реконструкција на Здружението на глуви и слепи лица од Кочани, кои со тие пари ќе се помогне, односно ќе се купат работи кои се потребни за интеракција и задоволување на нивните потреби, односно за подобра работа, подобра комуникација и развивање на нивните вештини, бидејќи сепак лицата со попречености треба да се вклучуваат во нашето општество и да бидат ставени како приоритет од сите нас. Конкретно ова го организира еден од петте тимови и се надевам дека ќе успеат да ги реализираат нивните идеи и цели. Програмата се имплементира цели 25 години и целта е да се помогне на лица, институции и здруженија кои имаат потреба од помош. Програмата се имплементира повеќе од 25 години и целта на програмата е да промовира активен пристап кон животот, односно да помага на лица на кои им е потребна помош, да помага на институции, да промовира мир, толеранција, соживот, почит спрема другите култури и нации и секако да помага онаму каде што е потребно, бидејќи младите се движечка сила во нашето општество. Во меѓувреме работат уште четири групи во Кочани и соседна општина Зрновци, со цел да се помогне на оние кои имаат потреба од тоа. Една од групите ќе работи во општата болница во Кочани, односно како нивна цел е брзата помош. Ќе купат потребни материјали за работа на лицата во брзата помош, како униформи, помагала кои им требаат во работата и слично. Другиот тим работи со лица од ромска етничка заедница, односно им помага во вклучувањето на децата во наставата и нивно подобрување на говорот на македонски јазик. Третата група работи во едно семејство, работи во семејство составено од четири членови. И четвртата група работи во општина Зрновци, односно помага во доуредување и реконструирање на Младинскиот совет во општина Зрновци. Хуманитарниот натпревар е дел од програмата „Црвен крст во акција“ промоција на хумани вредности. Во кочанската организација се вклучени повеќе од 30 младинци кои придонесуваат за реализација на оваа програма.